तकवा अता है। ना ये हमसे के एहसान-ए-खुदा है। हमें उस यार से तकवा अता है। ना ये हमसे के एहसान-ए-खुदा है। करो कोशिश अगर सिद्क़-ओ-सफ़ा है, कि ये हासिल हो जो शर्त-ए-लिक़ा है। कि ये हासिल हो जो शर्त-ए-लिक़ा है। Тука сме за прв пат и во Џелса Салана во Турција, исто како и секоја година што одиме во Џелса Салана во Германија. Тука сме 15 души од Македонија, присуствуваме на Џелса Саланата во Турција. Многу ни е добро. За прв пат сме запознаени со турската култура, исто и со турската Џелса Салана. Се зборува овде за жената да има еднакви права, исто како и нас. Ќе се претставам со мој македонски назам. Па, иншалла, некоја следна година и ние да направиме една Џелса Салана, исто таков некој интересен собир. Ние како Ахмедија муслимански џемаат од Македонија прв пат сме во Турција на Џелса Салана. Многу ми се допаѓа атмосферата тука, темите овие два дена што се зборуваат, сѐ е многу прекрасно и луѓето се многу фини. Јас сум прв пат во Џелса Салана и ми е многу добро. Имам доаѓано во Турција повеќе пати, но сега имав прилика да дојдам тука. Исто така да се запознаам, да научам повеќе нешта од Џелса Салана. Јас сум Амина Баректарова и доаѓам од Пехчево, Македонија. Јас сум дел од Ахмадија муслиманскиот џемаат и е многу големо задоволство да присуствувам овде во Џелса Салана, Турција. Овде сме за прв пат како делегација од Македонија и чувството да бидеш овде е прекрасно и воопшто во Турција да бидеш е прекрасно. Луѓето се овде многу добри, многу гостопримливи и се осеќаме како да сме дома и се чувствуваме како дел од оваа организација. Да, сега пред уште малку почнува вториот ден во Џалса Салана и сега има еден говор од еден пакистанец кој живее тука во Турција и он зборува во турски јазик. И он сега зборуваше дека ние имаме многу работа и работиме сите, ама многу е битно дека не заборавиме Аллах. И секогаш, секој ден да мислиме за Аллах. Исто вчера овие говори беа за халифа и многу, многу е голем дека ние сме тука заедно од други држави, имаме други различни јазици, ама имаме еден човек, еден халифа. И ние сме заедно со овој човек. И тоа е многу, многу, мислам, единство и нешто многу добро, убаво. Исто, чистотата тука во Турција, јас гледам дека луѓе се многу добри, карактер, култура, сѐ е многу, многу убаво. И ние можеме да учиме исто од овој џалса, од луѓе, затоа ние сме тука, дека учиме нешто од други луѓе. Овој конгрес Џалса Салана е многу добро организиран, значи на највисоко ниво, луѓето се доста гостопримливи и така да имаат одлична програма и вреди да се посети. По прв пат доаѓам сега тука во Турција, многу добро е, Си поминува многу добро, луѓето се добри. Селам алейкум ве рахметулахи ве берекатуху. Јас сум Сенат Расимов, доаѓам од Македонија и сум претставник на медиумот Малешнет, кој ја следи Ахмадија муслиманската заедница повеќе од 10 години. Прв пат сум тука во Турција на Џалса Салана и се чувствувам прекрасно. Можам да кажам само најдобри зборови за оваа организација тука во градот Јалова. Навистина прекрасно организиран настан. Тука можат да се видат сите насмеани лица на Ахмадија муслиманите. Имавме можност да прошетаме неколку градови, имавме можност да го посетиме градот Истанбул, центарот на светот, преку Босфорот да дојдеме токму во градот Јалова. Одлични теми. Овие два дена, како што можевме да слушнеме, има предавања на турски, на арапски, на урду јазик. Мислам дека повторно, кога би се пружела прилика, ќе дојдеме тука и ќе ја посетиме Турција. Навистина добро е да се дојде и да се видат овие прекрасни лица на Ахмадија муслиманите. Селам алейкум. Tekbir! Nare tekbir! Muhammedun Resulullah! Muhammedun Resulullah! Gulam Ahmed ki? Gulam Ahmed ki? Inni ma'aka! Inni ma'aka! Jalsa Salane Turkiye! Jalsa Salane Turkiye! Hazret Halifatul Mesih el-Hamis! Hazret Halifatul Mesih el-Hamis!